Sestro! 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 Ah! Sestro! Ti si! Što sakaš? Kako pražuš što sakam, to gledaš da kao umiram! Sum ti kažala jas, tebe tuka da ne dovađaš. Sum ti kažala dete si imam. Celo selo zboru, svi te zboru vajat kakov brat imam, najgolemi od Aramija, vakov, takov, tepaš, kradeš i svega si došao ovde, sakaš i jas da te priberem. Imaš li ti srce? Jas da li imam srce, ne vikaj tonku. Ne vikaj ki te čuje, dete, to ne sakam da te vidi. Jas da li imam srce? A ti imaše srce koga kradeše, koga tepeše. Ti imaše srce. Što sakaš od mene? Što sakaš? Misleše? Koga ti izboruvav, nemoj taka, nemoj da go praviš ova, nemoj da ne sramiš, zašto go praviš? A, svega mene ne prašuvaš da li imam srce. Kaže što sakaš. Znaš što? Sega, ovde ovoj mig duša da ispuštiš, ične mi je, Gajle, da ti kažem. Ične mi je. Eko? Vrati se, vnatre. Vnatre se, vrati se, sinko. Ko je ovo? Ne znam. Ne znam ko je, neko je došao ovde, neko je nepoznat, nešto je ranet i vlesi ti vnatra, ne znam ko je. Ja sam ti, Vujko. Vujko? Znači, cel život sakam da te vidim. Ne. Si te mogu zboruvat za tebe kakav Aramija si bilo, Bebuć. Slušaj, sinko, prestani da zboruvaš i vlesi ti vnatra, ajde, dosta veše, sine. Ne može, prehi. Vujče, ajde da vlezime doma, ajde već. Ne. Ajde, Vujče, ajde ti pomoći. Nema da vlezim. Nema da vezam. Majka ti ne saka? Ne saka. Ajde da saka? Ne možem. Mi dojde krajot. Mi go napravija toa što jaz go pravim cel život na drugite. Tuku sakam samo jedno da ti kažem. Ovde imam 3000 groši. Ti ti gi dadam? Ne, nema da gi zeme i ne sakam da gi dadaš kolna ti pari vo mojeva kuća. Ne Eko, prestani sakam Vujko mi ja doslušam. Kaži me Vujče. Ne. Drugo sakam da ti kažem. Kaži. Не ги оставам парите на вас. Тук сакам да ми дадете честен збор. Ќе го најдеш најголемиот Арамија. Штом јас не можев да бидам најголем, штом дозволив да ми го направи, да ми го направат тоа, тоа ќе го најдеш баш Арамијата. Ќе му ги дадеш Немо и тој нека им го види Хајрут. Бујче! Мајко, умрема, мајко! Бујче! Не. Јас сум дал збор и ќе го исполни. Нема да ме запреш. Нема да те запреш. Нема. Со колна ти работи, синко, да си немаш работа. Како мислиш, кажи ми, како мислиш да одиш од Арамија до Арамија? И да го бараш најголемиот Арамија? Не. Дај ми ги. Дај ми ги парите, синко, дај, да ги фрлам трагата да не им се знае. Не можеш да ме преместиш, мајко. Не можеш. Кога бев мал, сите деца им се фалев дека мојот Вујко е најголемиот Арамија. И сега неговата последна желба да не ја исполнам. Не може, бе, мајко, не може. Не може, синко, ама не може и ти да одиш од Арамија до Арамија. Знаеш какви луѓе се тие. Не си учен ти со такви луѓе да се имеш зрак. Нека ми биде за школа, ме, мајко. Школа нека ми биде, ке научам нешто од нив. Ох. Значи, си решил, а? Решил. Е, па тогаш, варди се, синко. Ке се варда, мајко. Ајде, со здравје. Со здравје да одиш, сине. Thank you.
Полека вечичко, не сум за лошо. А, кој си ти што мараш овде, а? Јас сум внук на оној Арамијата што загина пред една недела. А, па, така и му требаше кога не си ги чуваше очите. А кажи, ајде, што сегаш? Ја остави еден аманет. А. Ми кажа да му ги дадам овие 3000 гроша на оној Арамија што е најголемиот Арамија. Е, па, ако го бараш најголемиот Арамија, кај мене не ќе го најдиш. Има поголеми од мене. Ја замени сега угоре по планината и таму има еден уште поголем од мене. Не го барај го, ајди. Нагоре, велиш, а? Нагоре по планината ќе ојш. Па ви благодарам многу. Ако, ако, нисам. Ајде, ајде, ајде. Стој! Кај си трне? Абе, чичко, не сум за лошо. Јас сум внук на оној Арамијата што загина пред една недела. И ми остави аманет. Ми рече да му ги дадам овие 3000 гроша на најголемиот Арамија. И ми кажа доле дека ти си најголемиот Арамија. Е. Чувај си ги парите. Слези долу во градот, кај кадијата таму, ке го најдеш најголемиот Арамија. Кај кадијата? Баш кај кадијата? Кај кадијата во градот. Добро, ќе те послушам. Ај со здрави. Сбогу. Што е, бре, момче? Прости ми, кади, бабе. Ама ми рекоа дека... Кај ти си најголемиот Арамија. Еее, стопанката. И кој ти рече, оти јас сум најголемиот Арамија? Арамијата. Аха. Знаеш што? Кажи, кажи, што е работата? Вујко ми, Арамијата, што загина пред една недела. Аха, аха. Ми даде аманет да му ги дадам овие 3000 гроша на најголемиот Арамија. Па, еве вики. Чекай, велиш 3000 гроша? 3000 гроша. Им јарно ти рекле. Јарен аманет ти остел вујко ти, ама... Јас ќе ги земам тие 3000 грошеи. Ама не бидува така да ми ги даваш? Како? Без сведоци. Ти ќе дојдиш кај мене во мефкемето, во судницата и таму ќе ми ги даиш пред сведоци. Ами ти не слушнат ке разберат сите. А, оно и така ќе се разбере, ама поубаво е знаеш пред сведоци и нема да ми ги даиш ти така, туку ќе се договориме ние. Е, вака. Ти ќе дојш кај мене и ко Божем нешто сакаш да купиш, а јас нешто ти продавам. И ќе се пазариме. И ти не мој веднаш 3000 грошеи, ќе почнеш ко Божем од 2000, па така и ќе дотераме до 3000 грошеи, јас ќе ти продавам тоа нешто и ќе ги земам. Грошеите така, да личи работата. А што ќе треба да купувам? То ќе купуваш, што ќе ти го продадам јас, ама јас ќе смислам што ќе ти продадам. Или тоа е за така, разбираш? Ај сега, оди си и дојди сетне во мефкеметок, судницата кај мене. Ај тоа ќе. Добро. Добро. Ти е кажувал, а толку е време. Кој е во што тропа? Писар, оди види кој е. Одма каде е Фенди? Чекај да видам кој е овој сега. А ти е пак некој е овца за стрижење. Каде е Фенди? Те бара едно момче. Тоа е. Дојди, дојди момче. Добар ден. Ке ти речем да седнеш, ама... Гидаш, не, не, нека, не сум за седење. Дојдов јас да го купам она. А, па да, за снегот. Снегот? Да, де. А, да, снегот дојдов да го купам. А, така. Е, па да се пазариме сега. Или си дошол? Е, колку пари даваш ти за снегот? Еми, 2000 гроша повеќе не дам. Не, бре, дете, малце. Е, малце, 2000. 3000 и ни грош подол, ајте. 2500, ништо повеќе. Не. 3000 и ни грош подол. Многу е, бекарија, многу е. Не многу за толку аспект. Еми, ајде за твојата.
Нека види, ајде. Е, така, бре, момче. 3000 точно. Броени се? Броени. Добро. Ти верувам. Сега можем да си одам, нели? Можеш, ама чекай. Пред да си одиш уште нешто. Ова работа ја завршивме. Само едно не се договоривме. Ти, снегот, кога мислиш да го кренеш? Снегот, кога да го кренеш? А, за колку дена? А, па, ќе го кренам за 10 дена. Може? Ба, хајде. Лели велиш за 10 дена, нека биди за 10 дена. А, така. Е, па, ајде со здравје. И, алал, нека ти се парите. Сега можам на мира да си спијам, го исполнив аманетот на Вујкон. А, така. Ајде, ајде со здравје и со Богом. Со здравје, со Богом. Со здравје, ајде со здравје. Ајде, ајде, ајде. Ајде. Треба да појдеш кај него. А што сака, нели завршивме работа, што сака се? Не знам. Само ми рече дека треба да појдеш кај него. Знаев, знаев и ти реков. И ти реков зашто не ги фрли тие пустиња. Зашто ги зеде враце, знаев дека така ќе излеза. Хајде, да појдеме. Не смеам да се вратам без тебе. Е, виде. Хајде, хајде, ќе одиме, да видиме што виде. Се. Добро да не плаши се сега, не плаши се. Не плаши се, не плаши се. Кади ефенди, го доведов момчето. Арно писаро, седи си. Повели Кадио. Тој по. Абе, момче, ние така не се договоривме. Што тоа, нели го купив с него, ти го платив? Ама договорот беше друг. Како друг? Па нели се договоривме дека ти треба да си го кренеш с него за 10 дена? А колку време помина, а ти снегот не го крена. Е, сега имам дави, имам тужби од луѓето. Сакат да си работат, а не можат од снегот. Од што не си го кренал, сега јас ти да платам за овие работи? Кадио, мене не ми е тоа сега. Ајде остај ме да си одам. Не, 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 не. Така се позаревме. Нема шега, не шега. Ти ќе си одиш, ама прво, да донесеш тука уште 3000 гроша, джеза, казна за она што не го крена снегот на време, ко што се пазаревме. Казна за снегот? Да, да. Туку... Ке дадам, Кадија, ке дадам. Сега барам, сум сигурен дека парите од Вујко ми отидува во вистински раце. Така, бре, момче, ајде. Јас ќе плукнам. Дури да се исуши, ти да бидиш ваму со 3000 гроша. Бидува? Бидува, Кадио. Ај така, ајде, тргнувај да ги донесеш парите. Ту, плукнав и чекам. Е, тоа ти се вели баш арамија.